Тропски температури до 40 степени во Македонија следниве денови. Сепак, за алармантна состојба сѐ уште нема потреба, велат од Управата за хидрометеоролошки работи. Предупредуваат и за невреме. Топло време ќе се задржи и во следните два дена, со максимални температури кои ќе бидат во интервал од 28-от до 38-от степен, а вредноста на УВ индексот ќе изнесува 8. Меѓутоа, и покрај високите температури, значи, нема да се издаде алертна фаза за опасност од високи температури. Утре и во четврток во попладневните часови на повеќе места да е нестабилно време, со пороен дожд, грмеж и засилен ветер, а локално ќе имаме и поинтензивни процеси во форма на невреме, значи ќе дува и засилен до силен ветер, а ќе има и појава, локална појава на град. И доктор Бубало од Итната медицинска помош е на иста линија дека алармот е рано да се включи, ама тоа не значи дека препораките на стручните лица не треба да се почитуваат. Да се консумира голема, мислам, доволна количина на течности, зборуваме во текот на летните месеци, и да се зема лесна храна. Понатаму да не се излегува во периодот од 10 до 17 часот, да се носи лесна, светла и памучна облека, да биде покриен задниот дел од главата, поточно тилот, со шапка, капа што имаат граѓаните, и да се избегнува тешка физичка активност во текот на најтоплиот период. Според докторите, хронично болните особено треба да бидат внимателни заради наглите промени на топло-ладно, кога климауредите се во прашање. Предупредуваат дека кардиоваскуларниот систем најмногу страда при големите разлики помеѓу надворешната и внатрешната температура.